Моментално се наоѓаме измеѓу Таринци и Нов Караорман и моментално се спрема за есенска сеидба. Малку доцнеме поради временските неприлики, али сепак е добро тоа што има влага. Тука моментално 90 декара обработуваме. Добро, благодарни сме, има добар принос. Па над 4,5, 5 тона просек има. Јачмено и пшеницата. Стојам дека има пари во земјоделието ако се работи правилно. Оваа година житарицата беше добра, околу 180 до 200 декара има јачмен и пшеница, околу некаде има околу 95 тона од 180 декара. И вај годин се подновиме со нов комбај. Купив нов комбај. Да, да, ќе продолжиме да се занимаваме професионално со земјоделие. Па добро, сега има и добри и лоши страни. Еве, конкретно сточарството малце каснат субвенциите за овци, за крави, ама тоа сепак мислам дека ќе се реши и тај проблем и нема да има веќе такви проблеми.